единствен показател за кој може да кажеме дека сме успеале, тоа што во овие територии, овие локалитети до сега, мислам, наназад многу, многу години немало пожари. Предлагам и апелирам и до другите општини во внатрешноста на Македонија да продолжат со некои кампањи. Сепак свеста кај младите, ако им, што кажувам јас, ако им досаѓаме редовно со овие кампањи, ќе научат нешто. Ќе покриеме териториите на Сарај, Матка, Чучер, Сандево, манастирите, Катланово, Марков манастир и на крајот најважната работа ни е белите дробови на градот Скопје, парк Шумата Водно. Ние имаме обучени луѓе, гасначи, пожарникари, специјализирани за шумски пожари. Пред два дена заврши уште една кампања, уште една успешна обука за обука на наши вработени кои ќе се најдат директно на фронтот за гаснење на шумски пожари. Ќе следува уште една обука, значи ги дуплираме, јас тоа го спомнав и ланската година, ги дуплираме капацитетите на ЈП Македонски шуми во однос на спремноста и човечкиот потенцијал за гаснење на пожари.